Последното шесто коло од екипното првенство на Македонија во бокс ќе се одржи во сабота во Штип со почеток во 15 часот во атрактивниот амбиент по шаторот на мотелот Ваго. Бокс ќе има во сениорска конкуренција во која екипата на Чаир уште од порано ја обезбеди шампионската титула. Затоа пак со нетрпение се очекуваат борбите во Младинската лига, каде што боксерскиот клуб Чаир има минимална предност пред екипите на Баргала и на Пинк Пантер. Дали таа предност ќе се истопи во Штип, ќе зависи од директниот двобој на младите боксери на Баргала, Пинк Пантер и на Чаир. Управниот одбор на Боксерската федерација на Македонија веќе ги одреди и наградите за првопласираните екипи. Шампионот во првата сениорска лига ќе добие парична награда од 40.000 денари. Второпласираната ќе добие 30.000 денари, а третопласираната екипа ќе добие 20.000 денари. Првакот во Младинската лига ќе добие 30.000 денари, вториот 20 и третиот ќе добие 10.000 денари. Во вечерниот термин на истиот ринг со почеток во 19 часот ќе започне бокс мечот во рамките од последното коло на регионалната лига помеѓу екипите на Пинк Пантер од Штип и на Металец од Ваљево.